Ти се свиѓава како нашиот амбиент од дека... Нема вреќе. Али добре. Како нема еве ти тука пред тебе. Доколку некој наш спортист освои еден медал, добре, на злато или на светско или на европско првенство, неговата кариера е завршена. Он е звезда и толку он треба да ужива, треба да има 7 кафичи, треба да седе. Ќе го напуваат малце. Не се интересира за после тоа дали треба, доколку цела држава во тебе инвестира, ти да возвратиш нешто, не, ти си звезда, ти си уживаш, тоа е тоа. И последниот, ајде, Тончин. Од стара гарда кикбоксери кај нас, сега е веќе во пензија. Да, сега има околу 50 години, 60. Вон кондиција е. Ќе се откажам од спортот, ако он ми е колега. Знаеш ли каде е, брат, Мауро Икарди? Тој уште постои, уште фудбал игра, не почнал у пилјара да работи. Не, брат, има нова професија, го рани конјот. Мауро Икарди рани конјот? Да. И тоа конјот на жена. Брат.